осигуреникот кај кого ќе настане општа неспособност за работа, како и осигуреникот со преостанатата работна способност, кој поради навршување на одредени години живот не може со професионална рехабилитација да се оспособи за вршење на друга соодветна работа, стекнува право на инвалидска пензија. За да се оствари инвалидска пензија, треба да се исполни еден од следните услови. Инвалидноста да е причината со повреда на работа или професионална болест, без оглед на должината на пензискиот стаж, инвалидноста да е причината со повреда надвор од работа или со болест, под услов пред настанување на инвалидноста осигуреникот да е постар од 45 години живот и да има навршени најмалку 12 години пензиски стаж, или инвалидноста да е причината со повреда надвор од работа или со болест, доколку осигуреникот е на возраст над 30 до 37 години живот, треба да има пензиски стаж кој му го покрива 30% од работниот век, сметајќи го работниот век од полнолетството, а доколку осигуреникот има навршено над 37 до 45 години живот, треба да има пензиски стаж кој му покрива 40% од работниот век, сметајќи го работниот век од полнолетството.